Makedonija slobodna, slobodno žive. Со интонирање на македонската химна и илјадници граѓани со пораката Демократија во Македонија, слобода за устаобранителите, дадоа поддршка за драконски осудените за настаните од 27 април во собранието на Македонија. Маршот се одржа по истата рута како она на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Граѓаните тргнат пред владата, завршија пред собранието. Беше испратена порака дека патриоти биле неправедно осудени на високи затворски казни. Оперскиот пејач Игор Дурловски побара нов судски процес, велики дека имало нови докази кои ќе покажат нова вистина. Најостро ги осудуваме политички монтираните обвиненија за терористичко загрозување на уставниот поредок и драконските казни на неправедно осудените за настаните во собранието на Македонија од 27 април 2017 година и бараме нивно безусловно ослободување од натамошно извршување на казната и нејзино бришење. Бараме Врховниот суд на Македонија да ги поништи пресудите против сите од настаните во собранието на Македонија на 27 април 2017 година и да го обнови судењето поради дополнителни докази за лажни изјави на сведоци и селективен избор на докази и сведоци против обвинетите. Подршка за овој протест за расите опозицијски партии од македонскиот политички блок, дел од маршот беше лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски. Тој побара овој судски процес да се ведет почеток, за да можат луѓето да докажат својата невиност. Па протестот е практично одраз на целокупната состојба во обштеството, народот е незадоволен, народот денеска е излезен во подршка на луѓето кои што го бранеа уставот. Еден ден неправедно осуден човек е како цела вечност. Така што, бидејќи имаме судска пракса за повторно отварање на случај, не гледам причина зошто е овој случај да не се преотвори луѓето од слобода да имаат втора шанса да се бранат и да докажат својата невиност. Прочитани беа имињата на сите осудени за 27 април, кои добија повеќе од 260 години затвор во два судски процеси. Покрај слобода за нив побарано беше да се распишат предвремени парламентарни избори заедно со локалните во октомври. Бараме распуштање на собранието и предвремени парламентарни избори заедно со локалните избори годинава. Избори! Организаторите на овој протест најавија дека ќе бидат поставени шатори, односно ќе се кампува пред собранието, се додека не бидат прифатени нивните барања.